Се што работи и поддржува УЕФА море да се базира на основните принципи и вредности, а првиот и најважниот елемент е фудбалот на прво место. На тие принципи и Фудбалската федерација на Македонија ја базира својата програма за развој на македонскиот фудбал. Изградбата на 10 терени со вештачка трева во 10 општини во државата е нашата школа за иднина. Фудбалот од најмали нозе. Тоа е основното нешто да го подобриме фудбалскиот живот на младите. Со овој проект, ние сме поблиску до остварување на главната цел, да ги подготвиме младите за времето кое доаѓа, како школа за иднина. Ви ги представуваме 10 терени со вештачка трева кои ги користат не само младите категории, тие се најбитни, туку и сите клубови и академии во Република Македонија. Од изузетна важност е теренот у Кратово и не само у Кратово, у цела Македонија. Меѓутоа Кратово е едно специфично место и мислам дека ите како ќе ги заинтересира младите дечки што се од Кратово да почнат да се бават со овој спорт, затоа што знаеме каква историја има Силекскиот клуб. Исто градот живее за фудбал, го сака фудбалот, овој терен е му прилика, шанса, ќе му омогуча да можат дечките да идат, да тренират. Младинци, пионери, кадети, сите на него, заедно со први тим, да напредуваат у фудбалската кариера, да се наметнуваат за првиот состав, да се наметнуваат со игрите за репрезентации младински, сениорски, кадетски, со едноставно речено да можат по-лесно и по-брзо да успеат у својата фудбалска кариера. За Кратово овој терен е многу добар, многу позитивна работа за да имат поголеми услови младите категории да тренираат, за да од тие млади категории да излезат играчи како што се во националниот тим во и дел од некој други први тим. Овој чеко што го прави и заложби што ги прави Фудбалска федерација на Македонија требаше одамна да се направи. Секако нај заслужни ќе бидат овие 10 терени што се веќе изградени за продукцијата и развитокот на младите играчи, кои на сите ни се потребни пред се на македонскиот фудбал. И сега се надевам дека ќе имаат по-нормални услови за работа и за развивање на својот фудбалски развиток. И ти си поканет. Работиме под посебна програма која е направена од стручни лица кои имаат долгогодишно искуство во работата со млади категории, посебно со академија. Програмата е децата да се научат на општа култура, на работа, на основни работи во фудбалската игра, примање, предавање на топка, тактичка зрелост. Во оваа паралелка работиме со 25 дечиња, од кои 23 играчи, двајца голмани. За паралелката во идната година, значи, имаме доста голем интерес, беа пријавени 45 дечиња, така да првата фаза на селектирањето беше направена, сега наред е втората. Јас мислам дека има и доста талентирани дечиња, не мислам, туку тврдам дека има талентирани дечиња, со нивна понатамошна стручна работа и со овие услови што ги имаме, значи, мислам дека успехот нема да изостане. Најбитно е тоа што се дружиме, тренираме, го тренираме спортот најмногу што сакаме, не ја запостовуваме школската едукација и се надеваме ден кај ни се оствари цело. Разликата помеѓу овие и претходните терени кои што трениравме е тоа што на овие терени можеме да паднеме, а да не се повредиме.
И исто многу битна работа е тоа што тренерите не учат на правилни вредности кои што се надевам дека понатака ќе ни помогнат. Иако идол ми е Икер Касилјас, мојот тренер мучи да бидам својот малите нозе, ги почитувам неговите совети и мислам дека еден ден ќе успеам во тоа. И ти си поканет. Овие терени се многу позитивни и као град добија една голема спортско игралиште во кое децата ќе може да си покажат својот квалитет. Значи, ова е големо богатство за нас и треба да го чуваме максимално за да што повеќе да се користи. Мислам дека нашиве играчи од клубот и децава што тренираат, фудбалски клубови, фудбалски школи во кои услови само вака би можеле ние да извадиме таленти во Македонија за да имаме во иднина наши репрезентативци од помладиве категории и да си имат еден добар дренажен процес. Ова е голема работа за нас, посебно за градот, за фудбалот, за спортот и за сите луѓе што живеат во овој град. Го си вари кафетуарнијата рајата мера. Ке ми куштета джетата мера, секи ме пас ма вон. Не, домефон си академи, ке ми шансин ќе да шкојам ма шпет на репрезентациони на Македонија. Ке ми тренерата мера, куштет и ке ми мата мера си и ке ми пас ма препара. Имаме добри услови за тренирање, имаме добри тренери и само треба да работиме, да бидеме мирни, да бидеме едукирани. Ти си поканет! Долги години работам во младински фудбал. Можам да ви кажам дека од оваа година за прв пат во нашиот град и во нашата држава се оформија 8 паралелки за фудбал. Се возможи и подобрување, односно имаме и одлични услови за работа. Фудбалската федерација се погрижи сите деца да бидат, како што гледате, опремени во иста опрема, што ретко се склучува во клубски, кај клубските деца. Потоа опрема, се што е најпотребно за тренажен процес и за успешно спроведена работа и напредување на децата, ни ги овозможи Фудбалската федерација. Меѓутоа, најзадоволни сме од фудбалскиот терен, овој терен кој ние во Битола досега немавме терен, кај што можеше да ги обучуваме децата и од страна во клубовите. Со ваквите услови кои ни ги овозможија, за прв пат и во нашиот град можам да ви кажам дека во фудбал се вклучени над 500 деца, односно 7-8 фудбалски школи. Се е благодарение на теренот кој досега го немавме, а во однос на тренажниот процес на спортската паралелка можам да кажам само пофални зборови. Програмата ни ја доставува Фудбалска федерација. Ние работиме по тој тертип на УЕФА програма и многу сме задоволни и напредокот кај децата го гледаме се повеќе и повеќе. Голема придобивка, особено за развој на младинскиот фудбал.
Поготово за град како Битола и спортските центри, каде што има добри школи, каде што има таленти, ваквите терени се, пак ќе кажам, голема придобивка како дел од инфраструктурата за развој на младинскиот фудбал. За децата, значи, од најмлади категории до најмладински категории е идеално за работа, за обука, за техничко-тактички тренинзи, така да благодарение на ФФМ и на проектот што е добиен од УЕФА, Македонија, односно македонскиот фудбал во иднина мислам да ќе се развива во правилен правец. Јас го избрав фудбалот поради забава. Спортот ми се допаѓа. Тука имаме среќа што ја творава паралелка, се дружиме, тренираме. Јас сум репрезентативец на Македонија до 17 години. Тука се едуцираме, се школуваме, тренираме, ги слушаме тренерите и дај Боже некој ден да постигнеме некој успех. Се пријавивме овде бидејќи сметаме дека ова е дел од нашиот живот кој сме го започнале и ќе го тераме понатаму. И ти си поканет. Вкупно околу 250 деца ги тренираат на овој терен, значи од Академија Пандев. Секако дека сме презадоволни, се гледа еден восхит, се гледа една возбуда кај самите дечиња. Несомнено дека ќе се подигне и самиот тренажен процес во сето тоа. Значи, благодарност до Фудбалската федерација, Општина Струмица, кои што изнајдоа заеднички сили за да го изготват и да го завршат овој проект. На овој терен вкупно 11 генерации на дечиња се надпреваруваат, значи, од Академија Пандав, почнувајќи овде од детската лига, значи, сите надпревери во детската лига, секако 4 тима во Суперлигата и морам да го спомнам и нашиот прв тим кој што се натпреварува во Општинска лига. Паралелката, односно спортската гимназија во Струмица, работи под посебна програма од УЕФА преку Фудбалска федерација на Македонија. Така да ние сме презадоволни, исто и деца се презадоволни од програмата, од начинот на работа, од стручниот дел, а сигурно дека се од добивање на овој прекрасен терен, на овој нов модерен терен добивме уште подобри услови за работа, односно за тренирање. И ова е прекрасно нешто и мислам дека сега конечно ќе почнеме да очекуваме и поголем просперитет, напредок и кај самите играчи, кај деца. Условите се супер, тренираме по процес на тренерите. И здраве Боже, некој да стане како Горан Пандев. Големо олеснување е придобивката од овие терени што ги направија од федерацијата, бидејќи што секогаш на децата треба нешто да им се нуди. Ние порано го немавме тој лукс и затоа ни било секогаш многу тешко, значи, да ги организираме тие тренинзи, па на крајот, на краиштата, да гледаш и бенефиции што ќе имаш од тие тренинзи. Знаеме дека од тренинзи во лоши услови, во лоши терени, никогаш не може да бараш многу повеќе од тоа од што се бара, па со ова се овозможува на некој начин и да ги програмираме тренинзите и да направиме долгорочни планови од кај што ќе сите и клубовите и сите ќе имаат придобивка. Пожелувам да ова продолжи уште понатаму, да се уште повеќе подобрат условите, за да децата може да на подобар начин, на поквалитетен начин да тренираат, а ние како клубови да имаме што да очекуваме од тие тренинзи, од тие деца.
Па порано се знае дека немавме терени, игравме во ливата, во сали, а сега со овој терен мислам дека ќе биде по-добро и од нас некој да остане некој репрезентативац. Не зедих нека терен и крием станца сервиторе. Јас не препарсија се ту, каде дишкам од мале се на теренет, кога ми ушрон ме пар, а ти ме ндони, со пари ме ндоним се, кога крцента топи се да та пленоним, да се туа скрци издриша, ме ндоним се да лојме топи, ма мир да само тиест. Препарси ки терен, га теренет е тера, кога ми ушрон ме пар, каде се пса мунти крием санца сервиторија да натан, да гиташто суксесот јан ме тоа мдаја. И ти си поканет. Во Прилеп, како и во другите центри, значи работиме од понеделник до четврток со целата екипа работи во академијата, во петок си работат во клубовите, бидејќи во Прилепската академија скоро сите играчи се членови на фудбалскиот клуб Победа, освен три деца кои што две се од Неготино и едно е од Кавадарци. Па целта на овој проект е да од овие деца, мислам од Прилепската и од сите други академии, створиме идни фудбалери кои што ќе користат секако за клубовите кои што се во формирани во тие градови, како Прилеп, например, за фудбалскиот клуб Победа. Рачунаме дека од овие деца во наредниот период повеќето од нив ќе бидат првотимци, а исто така и работиме секако и за репрезентацијата, бидејќи овие деца се во тие категории у 15, у 17. Условите панаа не беа толку добри, сега се подобри, очекуваме понатаму да бидат уште подобри. Па од мала имам желба за да играм фудбал, почнав на 12 години да се занимавам професионално. Мојата цел е да излезам од Македонија да станам професионална фудбалерка во голем странски клуб. И ти си поканет. Со изградбата на досегашните терени и на оние кои ќе бидат изградени во иднина, ние всушност вложуваме во иднината на македонскиот фудбал. На овој начин сите млади фудбалери, како и сениори, во сите градови на Република Македонија ќе имаат подеднаква можност да напредуваат во својата кариера и за добробит на македонскиот фудбал. И ти си поканет. Конечно добивме потребната инфраструктура за развој на млади играчи, што е доста битно за нас тренерите, меѓутоа уште побитно исто така и за младите играчи. И имаме и целата логистика за развој на модерниот европски фудбал со програмата на УЕФА што ја добивме. И мислам дека на добар пат сме да направиме доста добри млади играчи што ќе донесат многу радост за македонската јавност. За разлика од нашите клубови каде што ние немаме исти вакви услови како во Фудбалската Федерација на Македонија, тука ни останува голема радост да доаѓаме да тренираме на вакви терени и на вакви услови, за разлика што на пример нашите клубови не може да дозволат тоа.
и ти си поканет. По направените анализи во изминатиот период утврдивме дека еден од главните проблеми во нашиот фудбал се е инфраструктурата и во тој правец е изградбата на овие 10 терени со височка трева во повеќе градови во нашата држава. Ние знаеме дека можеби овој не е некој револуционерен проект непознат, чи многу добро е познат и применет уште многу одамна во високо развиениот фудбалски свет и во западноевропските земји, но секако за нас е исклучително значајно за развој на младите фудбалери, од кои што очекуваме подобра иднина во македонскиот фудбал. Првиот и основен чекор е веќе направен, кој мораше да се направи веќе пред 20-тина години, со изградбата на петте фудбалски целосно реконструирани стадиони, значи градскиот стадион во Скопје, градскиот стадион во Битола, во Прилеп, во Тетово и во Штип, ќе се комплетира на еден начин сликата и фудбалската карта на Македонија, која ќе биде нешто налик на европските трендови и теркои што би требало и да се следи и од фудбалската федерација на Македонија, која воедно и го прави тоа истото. Минаа повеќе од 20 години од првиот официјален натпревар на македонската репрезентација во Кранј против Словенија и нашата победа од 4-1. И во повеќе од две децении се изнаслушавме и изнагледавме се и се што поврзано со македонскиот фудбал. Ова се времења кога зборовите се дела. Ова се 10 стадиони со вештачка трева во Македонија. Сите сте поканети да бидете дел од македонскиот фудбал. И ти си поканет.